Во Тетовската клиничка болница бил донесен 21-годишен жител на Тетовско Желино со повреди од нож во левата страна од стомакот и грбот. Повредите ги здобил во тепачка која се случила на улица Маршал Тито во центарот на Тетово. Во тепачката, покрај повредениот кој бил заедно со негов другар, учествувале уште четири други лица кои се веќе идентификувани и со нив ќе се разговара во просториите на СВР Тетово. Полицијата информира и за разбојништво на банкомат на улица Маршал Тито во Тетово. 22-годишна тетовка подигнала 10.000 денари од банкоматот, а потоа до неа се доближиле неколку непознати лица, при што едниот од нив ја фатил за рака, додека друг ѝ ги одзел парите и банкарска картичка кои се наоѓале во задниот џеп, пошто веднаш се оддалечиле. Ноќта помеѓу 12 и 13 овој месец, непознати сторители насилно го отстраниле катинарот од металната врата на магацинот од техничката служба во гостиварската болница. Влегле и по целосното пребарување одзеле голема метална скала на расклопување. Крадците исто така провалиле и во дирекцијата на болницата, а од плакар во сестринската соба на невропсихијатриското одделение одзеле 3000 денари, причинувајќи вкупна материјална штета која се проценува на околу 20.000 денари. Сообраќајна несреќа се случила вчера попладне околу 18 часот на локалниот пат Групчин – Чифлик. 44-годишниот жител од Копачин Дол загубил контрола над возилото, излетал од патот и завршил во канал за наводнување. Од излетувањето шест сопатници од возилото се здобиле со телесни повреди. Укажана им е помош во Тетовската болница. Три се пуштени дома, а три се задржани за натамошно лекување. Вкупната материјална штета се проценува на околу 50.000 денари. Сообраќајна несреќа и на автопатот Скопје – Тетово. Патничко возило Јагуар со странски таблички, управувано од 32-годишен жител на Тетово, удрило и усмртило две кучиња бездомници. Повредени нема, а материјалната штета се проценува на околу 30.000 денари. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат за уште една сообраќајна несреќа на автопатот Гостивар – Тетово во близина на надвозникот за Фалише. Патничко возило Голф управувано од 47-годишен жител на Чегране удрило и усмртило куче бездомник. И во оваа несреќа нема повредени, додека материјалната штета се проценува на 40.000 денари. Полицијата работи на расветлување на сите случаи.